Откако проектот беше презентиран на локалната телевизија, интересот за производство на стари сорти на јаболка и круша се зголеми, така што сега е во тек пријавувањето на кандидатите кај еден од членовите на извршниот одбор и до сега интересот е скоро изненадувачки. До сега има скоро пријавено за 2000 садници со јаболки и круша. Сдруженијето планира во наредниот период да поднесе предлог проект за зголемување на бројот на садниците, со што ќе го задоволи интересот на пријавените лица. Инаку, за пласманот на производите разговарано е со два-тројца преработувачи од регионот и со Виталија од Скопје, кои пројавија интерес за кога ќе почнат садниците да даваат плод, да го откупат производството. Вака, веќе 33 години се бавам со овоштарство покрај другите работи. Сега во најново време се формираше Сдруженијето Аронија во Делчево, кое како почеток успешно работи. Имаме доста иницијативи, како последна иницијатива беше засадувањето на старото јаболко, така наречено циганка. Тоа е актуелно моментално и се стремиме кон приклучување во органско производство. Органското производство денес како најактуелно во овоштарството зеде поголем замав, од што покрај јаболката сливата влезе веќе пред 2 години. Имам лично засадено околу 2 хектари слива и оваа слива се надеваме дека утре ќе има и пласман и цени и подобра иднина за овоштарите. За јаболкото, засаденото јаболко што е од 1000 фиданки, немаме конкретно разработено план за обезбедување на производство, меѓутоа сметаме дека организациите кои се бават со преработка на органски производи ќе ја сместат и ќе бидеме задоволни. Прво, како најпрво да се представам, се викам Фејзулов Невзат, од град Делчево. Второ, сум се заинтересиран за производството, органско производство, благодарение тука на Сдруженијето Аронија, што ни овозможи и ние да подигнеме органско производство, јаболка, круша, нешто се фали и со брусници. Па не ни е ни познато това растение на нас, брусници, буруми. Ама надаме се во иднина да се обучиме. Друго, заинтересираност има каде луѓето за здрава исхрана, органско производство. А јас имам лично посадено 110 дрвца, до сега се добри, па натам иднината ќе се покаже. Самата иднина.
За пласман треба производство, па онда пласман да тераме. А поединачно нищо не може да направим. А Сдружението, сега како председател, што ние работи на Сдружението, като е активен, така ако се продължи, ќе има и производство, ќе има и пласма. Надам се дека е добър човек, работи, труди се, заинтересиран и благодарение на него.